Taravari, Felicità, од утре на Али во скут пак му седна. И после за тебе нема иднина, ти ќе му правиш. А зак е Заев, и ти, Филипче, со златна виза од шејци. Ама џабе, со газ посран, пак ќе го јајте, Суфине, поплјукан. Фала многу, фала, фала многу, фала многу. Аплауз да чујам. Фала многу, фала многу. Вчера баш ме сретнува еден стар пријател од Пајко Мало и ми вика: „Сашо, дали знаеш дека овој господин Ташњаревиќ маме ебана све?“ Кој? Господин, кој? Господин, кој? Абе, господин Ташњаревиќ, бе, Сашо, овој Ташњаревиќ. Порано го имаше само на фудбал, кога судијата судеше пенал, што никој не го гледа, ама сега ги опфати сите судии, и од општински, и апелационен, преку Врховен и Уставен суд. И во Управен суд го има. Абе, лом направи Ташњаревиќ, бе. Никој ништо не му може. Се газат луѓе на пешачки, се силуваат и тепаат жени, се менува име на држава, се краде, се лаже, цвета урбана мафија, никој ништо не им може на криминалците. Погоди зошто, а? Е, ја викам, зошто бе, човек? Абе, затоа што, другари ме, господин Ташњаревиќ, бе, Сашо, господинот се решава у корист на криминалот и ајдуците. Абе, тој Ташњаревиќ да не е Србин, му викам, а? Србин да не е тој? Не бе, вика, каков Србин, бе? Абе, во Скопје е познат као таков, ама го знаат и као Ташнари, Ташнарев, Ташнарковски, Ташнаридис, Ташнев и уште како не. А има, бе, му викам, тој нешто име, викам, вака, оригинал? Како не, бе, вика, име? Колку сакаш има имиња, ко мексиканец е. Луи Витон, Мито, Корумпиранов, Рекетаров, Дијаванта, Уплико, Ташњаревиќ. Ау, викам, значи он е главен за све, бе. Па со кој се дружи, бе? Абе, викаа дека со премиери возел мотор, со доктори играл карти у Хонг Конг, со министри јадел бурек у 3 сабајле, со зелени политичари местел тендери, со уставни судии мочел у ист писоар наречен Македонија, со тајкуни купувал плацови, со вратари делел кеш, со пратеници седел у бункер додека размислувале за европската иднина на земјава. Бре, му викам, тој Ташњаревиќ има ли, бе, викам, фамилија, а? Да му онадам фамилијата, бе, тој бил чудо, бе. Има, има, вика, има, кај него у фамилија се троа станови, троа дуќани, нешо ситни деца има у Мерцедеси и БМВ-ња, ама има и неколку братучетки, мислам, актерки кои се здружени онака за снимање. А мислиш медицински сестри за плуќа снимање? Па не сеа баш за плуќа, малце подоле од плуќа, мислам, две педи подоле од плуќата. Ама пак е со тест за плуќа, се дува, се снима и после пациентот му се јавува на господинот Ташњаревиќ да му ја наполни торбата, нели? Нешо као Коледа, ама за плус 18. И шо да правиме сега? Има ли чаре за тој Ташњаревиќ? Има, вика, другар. Има чаре. Да се отселиме сите во Шведска, во Данска, во Норвешка. Таму е ладно. Таму му е ладно, уствари, на него, тој не смее да дојде, затоа младиве сите таму си отидоа. Чекај, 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 му викам. Па нели ние сме северна, како кај нас вирее тој Ташњаревиќ ако е ладно? Види, ние не сме на ладно како нив, ние сме само оладени у глаите. Ај, чао, отидов ја да се видам со него, син ми има испит за полагање на факултет. Зар и ти, бе, сине, бруте, си викам, со Ташњаревиќ, а? И си го фатив патот, да ви кажам. За Шведска. Bili smo djeca, kupali se u rijeci, skakali sa mosta, brišali o sriječi, stariji si bio, mangupcina prava, moj burazer prvi, sa dva oka plava, bio si nam vođa, branio nas svugdje.